Квалитетот на водата за пиење е во надлежност на Министерството за здравство, а земањето на мострите и проценката на квалитетот на водата за пиење го врши Институтот за јавно здравје. Значи, постојат одредени параметри, значи, регулирани се параметрите кои што го дефинираат квалитетот на водата за пиење. Институтот за јавно здравје исто така врши редовни проби на системите за водоснабдување кои што се во надлежност на општините, односно комуналните претпријатија што го вршат водоснабдувањето, и исто така се врши испитување на квалитетот на водата која се снабдува од приватните бунари. Во голема мерка, квалитетот на водата за пиење е безбеден со одредени отстапувања за кои што се информирани благовремено надлежните органи за да превземат соодветни мерки.